На пат за Витлеем. Гласот на оној што вика во пустињата говори: „Пригответе му пат на Господа, прави направете ги во пустињата патеките за нашиот Бог.“ Пустината во Светото Писмо означува безводно, пусто место, место каде што нема живот, а воедно означува и состојба на душата. Тоа е место каде човек се чувствува исцрпено, изгубено, празно, безнадежно. Многумина го имаат тој пустински простор во себе, го носат. И токму кога човек не наоѓа излез од некоја затекната ситуација, го слуша гласот: „Пригответе му пат на Господа.“ Божиќниот пост е време за промена. А Бог, тој не бара во нашата пустина за да не води, како што го водеше израелскиот народ, како што се грижеше за него. А Христовото рождество е Божјиот одговор на човечката истрошеност. Објавува дека ги израмни нашите внатрешни долини, дека ги собори горделивите мисли и планови и ги направи прави патиштата. Но ова не се случува на волшебен начин. Бара одговор од нас. Пригответе му пат. Значи да го подготвиме она што го затвора срцето. Тоа може да е некоја стара расправија и наетење, навика што го уништува срцето, внатрешно студенило, рамнодушност, оддалечување од молитвата или изгубена надеж. А Христос бара само мал простор, една искрена желба, едно „Господи, влези.“ Човекот станува нов кога престанува да се бори да живее без Бога. Божиќниот пост е токму таков повик, да му направиме пат до нашата внатрешност. И таму, во нашата пустина, тој ќе започне да создава нов живот. Од нашата пустина ќе направи оаза. Предизвик. Денес избери една пустина што го попречува патот на Бога до твоето срце. И направи еден конкретен чекор. Помини одредено време во молитва и преку неа приготви му пат на Господ до твоето срце. На пат за Витлеем.